атмосферата е на невисоко ниво, работиме одлично, знаеме со каков противник играме, работнички одлична екипа која игра добар фудбал, отворен фудбал и мислам дека ќе имат добар фудбал на градскиот стадион во Скопје. Идеме ние на 3 бода, како и секој надпревар. Мислам дека сме фаворити, легуваме така и целта ни е само победа.